Уште петмина пациенти од регионот ноќеска во болниците во Штип и Кочани ја изгубија корона битката. Двајца од нив се штипјани, на возраст од 57 и 88 години, и тие починаа во Штипската клиничка болница, а останатите тројца починаа во модуларната болница во Кочани. Двајца починати пациенти од Кочани и еден од Виница, и една жена од Виница. Со ова, бројот на починати во регионот од почетокот на пандемијата досега се искачи на 327. Во моментот, бројот на лица кои имаат потреба од хоспитализација се намалува. Во Штипската клиничка болница има уште 10 слободни места. Во модуларната болница се хоспитализирани 38 пациенти, а на инфективно 52. Вкупно 51 пациент се на кислородна поддршка. Уште 10 слободни места има и во болницата во Кочани. Имаме тенденција на намалување на хоспитализациите, така да во однос на минатиот ден имаме 12 пациенти помалку во ковид болницата. Имаме слободни места, уште пет во ковид болницата и пет на физикално одделение. 10 слободни места имаме во моментот. Бројот на хоспитализирани се намалува и на државно ниво, објави министерот за здравство Венко Филипче. Деновиве е намален бројот на хоспитализации во болниците, но подготвени се дополнителни капацитети во болниците како во Скопје, така и низ државата. Напиша на својот Facebook профил министерот Филипче. Останува препораката за претпазливост и внимателност, зашто вирусот не е само опасен, туку и непредвидлив, порачува министерот Филипче.